Најлудата ноќ, дочекот на новата и испраќањето на старата година е вечер за опуштање, вечер за другарување со најблиските, со пријателите, без разлика дали тоа се прави во домашна атмосфера или во некој угостителски објект. Но некои ја немаат таа среќа, па баш тогаш се наоѓаат на своите работни места и ги обавуваат своите работни задачи и обврски. И додека едни слават и се веселат, други работат. Можеби не е ферски, но така мора да биде и сега зависи кој каква среќа има. Дали на 31 декември вечерта ќе слави или ќе биде на работа. Градоначалникот на Неготино Тони Делков неколку часа пред да се спојат сказалките на часовникот ги посети оние кои новата година ја дочекаа на своите работни места. Тој ги посети дежурните во полициската станица со општа надлежност Неготино, во противпожарната единица Неготино и во службата за итна медицинска помош во Неготино. Еве што во таа пригода ни изјави градоначалникот Делков. Во пресрет на новогодишната ноќ или неколку часа пред новата година бевме во неколку институции кои што се дел од општина Неготино, во полициската станица, во противпожарната